Во насока на остварување на својата дејност, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во Република Македонија и натаму со полезни активности на терен работи меѓу оние за чии што потреби и постои. Тие, земјоделците, се во период кога најмногу време се на своите посеви и насади. Меѓутоа, во слободното време се обидуваат и се интересираат за актуелни теми поврзани со нивната сфера на интерес. Во тоа Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството им е добре дојдена, а заедно со одговорниот советник од Владко Ристовски во општина Ранковце бевме во обиколка на земјоделските површини од соседната локална самоуправа. Ристовски ја искористи можноста да искаже задоволство од интересот на земјоделците во однос на субвенциите. За повикот кој што е во тек порача да побрзаат, а за претходниот нагласи дека ги исполнило очекувањата. Значи во тек е аплицирањето за финансиска поддршка за 2014 година. До овој момент имаат аплицирано 310 земјоделци за финансиска поддршка, значи право на користење на финансиска поддршка имаат 1340, што некаде околу 25% од вкупниот број имаат аплицирано. Крајниот рок е 31 мај. Значи би апелирал навремено да дојдат уште во по-раните датуми, за да на крајните датуми не се ствараат турканици и не ги стават на мака вработените во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопарство и самите себе да се измачуваат да чекаат долги колони или редици. Едно од аплицирањата веќе заврши, рокот измина, какви се бројките дали? Па да, значи за апликација за произведени и предадени литри на млеко во млекарниците имаат аплицирано околу 95 земјоделци од Криво, Паланка и Ранковци, што е одлична бројка, значи 95 производители на млеко кои што произведуваат млеко и продаваат во млекарниците кои што гравитираат во овој регион. Ристовски наведува дека се значително поедноставени и процедурите за аплицирање од страна на земјоделците, а ќе се подобрат условите и ќе се влијае на трошоците за сите оние кои што имаат желба да аплицираат и кои што ќе треба да обезбедат документи и елаборати. Субвенциите или финансиската поддршка е на секој земјоделец добредојдена, впрочем и тоа е дополнителна мотивација за сите земјоделци, посебно се посветат на земјоделството, да ги зголемуваат своите капацитети со што ќе остварат право на поголеми и повисоки финансиски поддршки. Мотивација и за тие кои што воопшто не се занимаваат со земјоделство, да почнат да се занимаваат со земјоделство. Има простори за нови. Така е, значи има простори за нови сите кои што оваа година ќе почнат, наредната година ќе остварат право на финансиска поддршка. Еден голем плюс, еден голем бенефит за земјоделците што сите најдобро го чувствуваат тоа. Прошетавме и по тезгите на кои што се продаваа свежите производи од нашето Славишко поле. Како што беше на пазарниот ден во соседната општина, Ристовски веле дека тој и неговите колеги од Министерството се на терен за што подобро и успешно ползување на поволностите од страна на вредните луѓе во овој важен сектор. Сите се надеваат дека одзивот на земјоделците и натаму ќе биде одличен, ги потенцираат и предностите на осигурувањето на културите. Сена се одговорните инсистираат дека е важно да биде искористен што поголем обем на средства и тоа без оглед на бројот на апликациите. Тоа ќе значи создавање вредност во земјоделството и во економијата.